Министре, а кој ги поставува заменик претседател на влада, министер за внатрешни, министер за одбрана, министер за надворешни, членовите на советот? Претседателот на владата. На предлог на претседателот на влада, со мнозинство кое што ги има претседател на влада. И сега ние тука ќе се правиме на сите наутрени дека тој што ќе раководи со советот, претседателот на влада, немал да има влијание, ако не ќел, на... Ајде, молим те. Значи, правам муавет за концентрација на моќ. Тоа го зборуваме. Имаме Совет за безбедност. Дајте да направиме оддел, да дефинираме што тој оддел треба да работи, да дефинираме да дава извештувања до влада, до министерство, до ова, она. Да имате, да дефинираме редовни состаноци, ако не ви се погоди претседателот, па неки да свика состанок. Сето тоа можеме да го направиме. Меѓутоа, ако главен на Советот за координација е премиерот, а сите други членки на Советот се поставени од него преку собранието и преку вас, мнозинство во собрание, кој ја има моќта? Кој контролира? Ајде, молим те. Фала.